Изборот на Тала Џафери за претседател на собранието се уште предизвикува дилеми околу самиот чин и прогласувањето, но и самото делување како претседател. Професорката по уставно право Гордана Силјановска во гостување на телевизија 24 вели дека не може да каже дека изборот на Тала Џафери е легален и легитимен. Би било најлесно да речам дека е легален и легитимен, но многу дилеми имам јас околу поставката на неговиот избор и мојата основна теза е дека по долгиот пат е и најдобриот пат, бидејќи може да отвори други проблеми. Не велам, од аспект на парламентарното мнозинство, не само што постои 61, веројатно постојат и 67, иако, како што гледам, тој не ја ужива довербата на една од партиите албански, односно на БЕСА, ако добро се сеќавам, тие не гласа за него. Кога е потребно мнозинство за избирање на... Не можам тоа со сигурност беса да го кажам, бидејќи да сум британски камшик. Знаете, во Британија, бидејќи не се гласа електронски, туку се гласа со кревање раце или со станување, има камшици кои кога не се сигурни кој како гласал, контролираат и одат пратениците од едната или од другата страна кај спикерот. И така можете да видите. Значи, околу бројката не сум сигурна, морам да кажам. Професорка да смета, ако според делумникот Комисијата за избор и именување овластен предлагач, не може да биде исклучена, а поставувањето на албански знамиња од Тала Џафери и привлегувањето во кабинетот на првиот ден. Според Силјановска, поставувањето на друго знаме, покрај македонското, значи поделен суверенитет. Во следот на настаните, мора да има некоја логика. Да речам, ако според деловник Комисијата за избор и именување е овластен предлагач, не можете неа да ја исклучите. Значи да не бројамот и тоа беше дискутирано. Од правото на секој пратеник да биде присутен и да гласа до јавноста и така натаму, имам дилеми. Меѓутоа, мнозинството, верувам дека, еве, не знам, може би некои подобро избројале, дека постои. Но, на ваквата ситуација, тоа е ненаучена лекција во нашиот парламент, му предходеше нешто друго. Имено, не е непознат феномен филибастерингот или обструкцијата, и морам да кажам, тука еден од шампионите е сегашниот председател на собранието, значи во тоа, и вај американците тоа го оправдуваат со правото на слободно изразување на мислата, нема ограничување, рекорди има од 48 сати, од 24, а има и од неколку месеци, 64-та година при донесувањето на Законот за правата на пратениците, значи обструирана е расправата. Дури на предавања ние велиме дека во унитарни држави, например, химна, грб, знаме, се едни. Едни. Значи тоа е, јас персонифицира унитарноста. Затоа, кога велам јас треба да се воздржиме, пеењето на химната на Албанија во парламентот или поставувањето на знаме покрај македонското, исто така значи поделен суверенитет на символичко ниво. Силјановска се осврне и на она што го кажуваат британците, дека спикерот мора да е неутрален како папата, а во нашата држава моментално спикерот нема ниту еден глас од опозицијата. Британците велат неутрален како папа треба да биде спикерот. Ако вие во стартот, значи, немате зад себе ниту еден глас од опозицијата, а ние сите велевме дека нема парламент без опозиција, и особено не може да има реформска влада ако немате некаков консензус, и тука мора да се најде некое решение, вие не можете да речете дека сте председател на сите пратеници. Оти во стартот сте хендикепиран. Ако и така почнувате, треба да докажете дека имате намера на вистина да преминете преку она што било, за да бидете председател. Тој тоа не го направи, особено со знаменцето на масата, да кажам. Тоа не е дури од дома да ја донесе масата, тоа е простор кој што граѓаните, тоа е парламентарна маса, има закон за употреба на символите на заедниците, так. И таму убаво пишува каде му е местото на знаме.